Што за вас представува слободата на говор, медиумските слободи и активизмот во таа? Ова не е досадно прашање, ова е прашање што секогаш треба да се поставува, затоа што освојувањето на слободата не е ад хок или не е акутен процес, туку тоа е секогаш хронична ситуација која што вели дека кој да е на власт ќе се обиде да поклопи и да освои простор кој што треба да биде слободен. И борбата за слобода е вечна работа, тоа е бесконечно. И секогаш треба и новинарите, и невладните организации, сите оние кои што се засегнати, треба да бидат бучни, треба да бидат присутни во јавноста, треба да зборуваат и само на тој начин може да се задржи некоја пристојно ниво на слобода. Значи, имаше еден филм, како се викаше, до слободата и после неа, така некако се викаше. Многу е полесно можеби да се освои слободата од некој субјект, од некоја институција, од некоја влада која што, нели, ја заробила и слободата и целиот простор и сите институции и целата држава. Многу е полесно да се освои отколку да се одржува таа слобода. Така да нема предавање, нема опуштање. Најголем непријател на слободата е спокојството и самозадоволството и залажувањето дека еве сега постигнавме нешто. Тоа е вечна борба и постојано бара гласност, постојано бара зборување, постојано бара нервирање на оние кои што имаат моќ и можност да окупираат еве не целата слобода, ама простори кои што треба да ги владее слободата. На кој начин вие поддржувате или можете да поддржите слободата на говор и медиумските слободи? Па со гласност, зборување. Подобро е да се зборува, макар и погрешно понекогаш. Таа бучава фактички ги нервира тие кои што можат да ја нападнат слободата и ги прави малку попредпазливи во потезите, во чекорите. Значи нема друг лек за слободата освен бучноста. А бучноста пак претпоставува интегритет кај не само кај новинарите, воопшто кај граѓаните. А тој пак интегритет во такви волнени времења секогаш е врзан со парите, со екзистенцијата. И кога зборуваме за слобода, не може да биде слободен човек, човек кој што е екзистенцијално зависен. Сите овие работи што ни случуваат во последно време се врзани со клиентелизам, се врзани со екзистенција. Значи нешто што не може да се купи со малку пари, се купува со повеќе пари. Значи суштината на крајот на криштата е во тоа. Кога во еден систем ќе се обезбеди, еве со новинарите да тргнеме, некоја пристојна екзистенција, тогаш новинарот е многу послободен. Значи не се секира, не се грижи за. Кога зборуваме за цензура, не зборуваме само за, ние имаме проблем со државата, имаме проблем со владата, со системот на управување. Има и други видови на цензура. Имаме, например, во понапредните општества, таму не се соочуваат со владините притисци, само можеш да напаѓаш политичари без проблем. Меѓутоа, има други видови на притисоци, кои што се викаат, например, комерцијална цензура. Комерцијална цензура да спект на тој што дава пари за реклама, тој на некој начин и те купува да молчиш. Значи, тоа разграничување на маркетингот, на рекламите од оние кои што ги прават, информациите кои што пишуваат, е исто така многу битна работа и е тешко да се воспостави. Знаете, они плакаат не за да пишуваш позитивно за нив, туку плакаат за да молчиш некојаш. Во развилените демократии, тие кои што плакеат се свесни дека не можат да купат момент која ќе погрешат дека тој што му даваат реклама ќе молчи за тоа. Меѓутоа, знаат дека ќе добијат коректна информација, дека ќе им се јави некој да ги праша. И сваќаат дека на крајот на криштата рекламирањето не е купување на благонаклоноста на медиумите и новинарите, туку на фер однос
кон сето она кои што го прават, они и одбрана од нелојална конкуренција. Тоа е малку идеалистички, меѓутоа тоа се идеали некои кон кои што треба да се стремиме. Дали се соочувате со притисоци од политичките и бизнис центрите на моќта и како се справувате со нив? А притисоци секогаш има, знаете, новинарството не е работа која што е лесна. Не е тоа службеник, сам секоја почит за тие луѓе кои што работат на шалтери и ново, значи не е тоа некоја автоматска работа и до 3 сати после тоа си јурнам дома, знаете, не ми ја гајле ништо. Вистинското новинарство секогаш е тешко. Како да кажам, бара некој рударски напор на копање, на постојано истражување, постојана будност. Нема работно време. И се лажат тие кои што влегуваат во новинарството и мислат дека е... Нема новинарство кое што е спокојно. И на крајот на кришта тоа е и драшта на професијата. Ако е поинаку, тогаш што ја барале ние во оваа професија? Тогаш... Па има притисоци, меѓутоа битно е каков е пристапот личен на новинарот и на медиумот. Ако ги сваќаш толку сериозно, здраво заготово, тогаш никош нема да бидеш новинар. Тогаш ќе бидеш нешто друго или човек кој што ја користи новинарската професија како одскочна даска за да влезе во администрација, за да влезе во некоја бизнис компанија. Меѓутоа, новинарството е прекрасна професија, нема да го парафразирам Пијади или Черчил дека на време треба да се напушти. Прекрасна професија е ако се средат колку толку условите за незино екзистирање и ако човек е малку похрабар да се соочи со сите тие предизвици и на крајот сатисфакцијата е многу поголема ако бидете непопустлив, ако знаете. На крајот на криштата сите оние кои што прават притисок многу повеќе ги почитуваат тие кои што не подпаѓаат на притисок отколку оние кои што слугански се расположени и се однесуваат кон нивните притисоци. Кои са вашите препораки во борбата за слободни медии? Па да размислуваат сите оние кои што се во новинарството со своја глава и треба да се има во предвид еден друг момент. Ние уште водиме некои средовековни дебати за новинарството. Треба малку 15, 20, не 15, 5 години понапред. Многу е брза технологијата и збунува многу луѓе. И нивната новинарството секако нема да биде таква каква што ја имаше пред 5 години, 10 години, каква што е денеска. Меѓутоа, тие нови технологии нема да го минимизираат, да ја минимизираат улогата на новинарството како што се плашат. Демек, медиумите ќе изумрат, се ќе биде Твитер, социјални мрежи. На крајот на денот и тие кои што на Твитер и на Фейсбук пишуваат, си тие работи некој треба да ги анализира. Треба да ги собере, ке треба да... Каде прочитав дека професии на едината се оние кои што ќе знаат анализи на тие сите податоци да направат и да изедат со став, со заклучок. Е, новинарите ќе бидат тие кои што ќе треба да прават анализи, ќе треба да пишуваат. Вистинското новинарство не е пиджама новинарство од дома да седиш и да пишуваш, сум дознал нешто. Тоа треба да се развие, тоа треба да се истражи. Чини тоа. И може би не со овие средства како што мислевме до сега, меѓутоа новинарство како професија не може да ја изумре, ќе биде во друг во друга форма, во друг обем, на друг начин, меѓутоа ќе постои.